Вице-премиерот Бујар Османи истакна дека секој треба да биде лекар, но и полицаец, со цел да се заштити себеси и своето семејство во време на коронавирус. Порача сите локални лидери во рамки на својата заедница да зборуваат за вирусот и опасноста од него. Во однос на колективните рестриктивни мерки, односно карантини, полициски час, покрај тоа што моето лично мислење е дека нема посилна мерка отколку индивидуалната мерка и личната свест, сепак не сметам дека ни еден политичар треба да се спротистави на одлуките на Комисијата за заразни болести. Тие се експерти, тие знаат најдобро како да се спречи болеста, но се разбира ќе се обидам да аргументирам дека во оваа втора фаза личната работа со луѓето и психолошката поддршка и охрабрувањето, борбата со лажните вести, давањето на точните информации на луѓето е многу посилна отколку било кои казни. Не може ниту еден полицаец да влезе во вашите домови и да контролира колку луѓе се собирате или дали ставате маска. Или пак ако ве сопре на улица, може ќе ја ставите маската во тој момент за да после 10 минути ја тргнете, освен ако не работи полицаецот во вас. Освен ако не работи стравот во вас дека со едно тргање на мерките за заштита, вие ги загрозувате вашите деца, ги загрозувате вашите родители. Османи беше во посета на општина Теарце, се сретна со градоначалникот Исен Асани, кого го посочи како позитивен пример за преземање на соодветни мерки во време на коронавирус. Како што посочи, Асани не дозволил да се соберат луѓе за време на погребот на неговата сестра, која почина неодамна.